Човекот што рече не седи по влечки, излези надвор, бори се за својата држава, бори се за својата иднина, тој истиот човек прв не нападна. Не ги дочека првите петли. Рече насилниците да бидат најстрого казнети. Нели е така? И кажете го со име и презиме. Па Никола Груевски. Највеќе му замерувате на тоа? На него? Види, Никола Груевски е добар економист и беше добар премиер. Но Никола Груевски, како претседател на една демохристијанска партија, е негативна нула. Никола Груевски од ВМРОвска идеологија нема и. Никола Груевски од ВМРО-ДПМНЕ направи бегалски камп. Кои стана големци во ВМРО? Избрканите од либерална, избрканите од социјалистичка, избрканите од СДС, избрканите од ова, оно, од кај Топурковски, како се викаше, више остарувам, почнувам да ги заборавам. Да, тие луѓе дојдоа во опозиција. Ние старите ВМРОвци отидовме на маргините, дури се дрзна до таму да каже тие го нарушуваат имиџот на партијата. Тие те донесоа на власт, бе, дечко. Никогаш не си бил ВМРОвец. Ти дојде од, како се викаше бе на Циле, леле, главата ми. Никогаш не си бил ВМРОвец, човек. Ти дојде, ние те ставивме. Ние те ставивме по наредба на претходното раководство. Мора да победи Никола Груевски во Охрид. Не може да победи Маријан Ѓорчев. Во тоа време мислев дека тоа ми е најголем смртен грев што сум го направил, но од денешна дистанца, кога го гледам Маријан Ѓорчев, па да ти кажам право, било кој да победел од нив, ќе била утка, па поголема утка за ВМРО како ВМРО не би имало. А како премиер, за Зоран Заев беше знанствена фантастика Никола Груевски. Али не можеш ти со таа твоја идеологија да бидеш претседател на конзервативна Тој беше во Демократска алтернатива, ако не се лажам. Така, ДА, ДА, така.